Значи, драго ми е што денес подпишуваме договор за соработка со проектот на USAID Млади, кои активно создаваат можности како една од активностите кои што ќе му возможи на младите подршка во развој на нивните идеи, независно дали ќе се одлучат за професионална кариера во собствена компанија, во големите компании, заедно со нас и со проектот ќе имаат можност да научат да бидат поддржани во развојот на тие идеи и навистина да ги реализираат тука, на нашиот универзитет и во нашата држава. За нас е многу важно што студентите ќе имаат директен пристап до експерти кои што заедно со нас во нашите објекти ќе можат да им понудат соодветни обуки, соодветна подршка во развој на тие идеи, па дури и соодветно финансирање на нивните идни проекти. И сметам дека со тоа универзитетот отвора уште едно ниво, ново ниво на подршка на нашите студенти кои што навистина го заслужуваат. Покрај многуте проекти кои што ги имаме активни, ова е проект директно фокусиран на младите и на развојот на нивните професионални кариери. Денес сме тука да подпишеме меморандум за соработка со универзитетот Гоце Делчев. Универзитет кој што нуди квалитет, стабилност, просперитет и стекнување вештини кои што ги бара пазарот на труд. Заеднички со универзитетот ќе работиме, да речем, првата активност ќе биде формирање на еден акселератор, каде што физички ќе го формираме, и тоа не е само физичката поставеност на акселераторот, тука и програмскиот дел, каде што нашиот партнер СИД Хаб Скопје ќе работи со универзитетот на воспоставување на систем кој што ќе им пружи на младите повеќе можности за стекнување на вештини кои што ги бара пазарот на труд, на компаниите ќе им даде можност каде да бидат, да се среќаваат со младиот кадар и младите кои што би сакале да се развиваат во одредена сфера и кои што на пазарот на труд ќе возможат нешто кое што е потребно и кое што ќе даде квалитет и квантитет во секој случај. Нашата активност е почнала пред година и нешто. Ние веќе имаме соработка со Универзитетот Гоце Делчев. Денес го подпишавме меморандумот и оваа активност трае до јануари 2028 година. Период од околу 3,5 години во кој што заедно со менеджментот на универзитетот, со ректоратот и со деканите, наставниот кадар и студентите, ќе развиваме програми кои што ќе им помогнат на младите да имаат можности да практицираат тоа што го учат повеќе, да се стекнат со нови вештини, не само технички, туку и меки вештини кои што ги бара, пак ќе кречам пазарот на труд, се со цел да имаат можност за подобро вработување, да практицираат тоа што го учеле, да останат тука и да стварат живот кој што ќе биде во оваа наша прекрасна држава. Значи, оно што го приметивме веќе подолго време е дека во овој дел на Македонија поддршката за младите, поготово за оние кои што сакаат да почнат свој бизнис или да развијат вештини кои што се потребни за 21-виот век, е многу помала отколку во другиот дел на државата и затоа се одлучивме заедно со универзитетот кој што го идентификуваме како одличен партнер за оваа работа, да почнеме директно конкретни вакви активности, така што освен формирање на бизнес акцелератор за стартапи, за млади предприемачи, кај што сите студенти и други млади луѓе од овој регион ќе имаат можност да работат на своите бизнес и идеи, ќе работиме и конкретно на програма. Значи, ќе работиме со професори од овде, ќе изработиме курикулум програма за млади предприемачи, ќе пилотираме со одредена група на професори, ние заедно ќе водиме првата генерација, така да кажам, на млади предприемачи овде, за да после тоа продолжи. Значи, идејата е после завршување на проектот да продолжат овие активности. Ние сме тука како СИД Хаб да продолжиме да ги помагаме, меѓутоа клучната работа ќе биде да се пренесе знаењето на локални луѓе тука, кои што ќе можат на младите од овој регион да им даваат континуирана подршка. И она што во исто така ќе го возможиме пристап до финанси за секој млад предприемач кој што ќе сака да отвори бизнис, средствата се исто многу важни. Ние имаме мрежа на локални приватни инвеститори, ние како СИД Хаб имаме поддржано доста млади стартапи. Јас се надевам ево дека наредниот стартап ќе биде од овој регион во кој што ќе инвестира.